Малешнет вести. Нов помор на риби се случи во Брегалница. Овој пат местото е по горното течение, односно во Берово. Рано утринава таму рибари забележале мртви риби. Алармирани сме од спортските рекреативни риболовци на Друштво Табланица Берово. Ние како концесионери излеговме на лице место, на далечина од 4 до 6 километри, мислам, од село Мачево, према Будинарци и Тршинци, помор на риба, во големина од 5 до 15 сантими. Кој е одговорен за последниот помор на риби во Брегалница, треба да одговори Државниот инспекторат за заштита на животната средина, откако ќе ги добие резултатите од земените мостри. Сепак, за рибарите, сомнителни како и секогаш и овој пат има. Па, веројатно, нешто човечки фактор е, веројатно од некоја, овие, мислам, индустриски објекти што се, и отровот што го има, мислам, испуштено од некаде, уште не знаеме од каде е. Тоа има надлежни институции што накнадно ќе бидеме и ние известени како концесионери, кој е виновникот за тоа. Досега риби во Брегалница угинувале многу пати, но виновникот е откриен само еднаш. Станува збор за масовниот помор кај Штип пред 6 години, кога угинаа неколку тони риба како последица на испуштање на фекален отпад од свињарска фарма. Ќе се најде ли одговорниот сега е прашање на кое одговорот се очекува од еколошкиот инспектор.